Човечката активност целосно ја менува климата. Пожари, поплави и екстремни временски услови низ целиот свет во последните неколку месеци се само најава за тоа што може да се очекува доколку продолжи глобалното затоплување, предупредуваат водечките светски научници за климатски промени. Повеќе од 200 експерти кои работеа на извештајот на меѓувладиниот панел за климатски промени дошла до заклучок дека човекот ќе уништил планетата и таа сега изгледа непретпознатливо во споредба со пред 500 години. Овој извештај е реалноста, освен ако нема итни, брзи и големи намалувања на емисиите на стаклени гасови, ограничувањето на затоплувањето ќе биде недостижно. Една од главните причини за пожарите кои беснат на светот во изминативе години, според експертите, е огромното загадување со јаглерод диоксид, а прагот од дозволените 1,5 степени на глобално затоплување во следните 100 години би можел да биде надминат веќе во следните 15 години. Авторите на извештајот тврдат дека не може ниту да се исклучи дека нивото на морето ќе се зголеми за 2 метри до крајот на овој век. Нема никакво сомневање дека дел од работите веќе никогаш нема да можеме да ги вратиме како во претходната состојба. Мора да се напомене, климатските промени веќе се случуваат и тоа нема да се промени. На нас сега останува да се адаптираме. За генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутераш, документот представува црвен аларм за човештвото и ги повика шефовите на владите и сите засегнати страни да постигнат договор на самитот посветен на климатските промени, кој ќе се одржи во ноември, а владите да се посветат на построги намалување на емисиите на штетни гасови.